во 1956 година, некој од Рига ќе доваѓа со барилата, му се случува некој проблем, нема решение во тој момент и наоѓа купувач, купувачот е Раде Мадиш и не оди Раде Мадиш да купува возило, му го носе буквално дома. Месец дена е сниман делот со барилата во Охрид, отприлика е 30 дена. Една од патниците во тој момент е мајка му на Игор Џамбазов, Анче. Го управува во филмот Ацо Снагата. Ацо Јовановски, Ацо Снагата. Моето семејство е толку врзано за филмот „Мирно лето“. Мајка ми Елза Џувалековска, секретар на режија. Татко ми Илија Џувалековски, глумец кој што го игра комичниот лик на Харалампие Попкоцев. Мојот сопруг, тогаш момче бил, ја појма сум немала, нормално дека стане сопруг. Слободан го игра синот на Харалампие Попкоцев, кој, патем да кажам, постојано татко му во филмот јадеше ќотек. Годинава разбрав дека мојот свекор Коле Чашуле ги македонизираше, да речеме, дијалозите кои ги во сценариото беше напишала Фрида Филиповиќ. Благодарение на мојата мајка, кога татко ми го доби хонорарот, мајка ми реши парите од хонорарот да ги рационално искористи. Со други зборови, таа веднаш купи имот во Канео, значи, тоа тогаш беше многу малечка рибарска населба од околу шест-седум куќи, а нашата куќа направена на местото на селската депонија е во самото срце на населбата Канео. Така да, навистина, филмот „Мирно лето“ нас ни остави едно прекрасно наследство. Првиот македонски филм на современа тема, режиран од македонски режисер, првата македонска комедија, денеска живее во спомените само на уште неколкумина во нашата земја и се разбира, Фиатот Балила. А сѐ останато се наоѓа во Кинотеката на Македонија. „Мирно лето“ всушност и не бил предвиден да се сними во таа 1961 година, значи пред точно 60 години од денес. Тоа требало да биде „Солунските атентатори“, но заради тоа што Жика Митровиќ не успел да ги оствари подготовките за филмот, на тој начин „Мирно лето“ добил виза за снимање. Чичко Стево, и каква иднина посакуваш да има токму овој автомобил? Имам некоја желба, почетокот негдека на летото, здравје в година, да биде со СК нови броеви и да го прошетам Скопје после многу години. Ако одлучам да ја продадам, да остане автомобилов за век и векови во нашата држава. До сега е 66 години. Македонска национална вредност.